Одвојувањето на државата од политичките партии е даден збор заложба и определба на новата влада која донесе серија заштитни мерки преку планот 369, особено во пресрет на локалните избори, изјави премиерот Зоран Заев на денешната конференција на тема „Одвојување на државата од политичките партии“, која е во организација на Граѓанската асоцијација Мост. Одвојувањето на државата од партијата е даден збор исто така. Заложба, определба и стратешка цел на новата влада на Република Македонија. Колку сериозно како влада пристапивме на решавањето на оваа прашање, покажува тоа што внесовме низа заштитни механизми во реформската рамка, планот 369, на чија што имплементација посветено и енергично работиме. Одржувањето фер и демократски избори е врвен приоритет на владата на Република Македонија. Јас верувам дека треба да биде врвен приоритет на нашата држава Република Македонија. Постојат повеќе планирани мерки на краток, среден и долг рок што ќе ги преземеме, за да ги отстраниме недостатоците околу организацијата и спроведувањето на изборите и изборниот процес, според препораките на ОПСЕ ОДИХР, Венецијанската комисија и во соработка со граѓанското општество во државата, со пријателите од Европската Унија и со другите меѓународни организации. Заев апелираше за активен придонес на граѓанското општество и на граѓаните поединечно за подобрување на состојбите и преземање на сѐ што е потребно во функција на фер и регуларен изборен процес, а очекува принципиелна поддршка како и за сите важни процеси од Европската Унија, САД и ОПСЕ ОДИХР. Конференцијата што Мост ја организира во рамки на програмата Патоказ кон демократски реформи треба на краток рок да даде придонес кон слободни и фер избори. Учесниците дебатираа за мерките кои што ќе бидат применети во пресрет на локалните избори и дали ќе придонесат кон обезбедување одвоеност на државата од политичките партии.